Само 500 тони тутун се откупени од отпочнувањето на предвремениот откуп. Зошто откупот не оди според очекувањата и дали зад него се крие незадоволство? Јас не би сметал дека ќе има бојкот за 420. Јас велам дека секогаш е малце за тутунопроизводството, тутунопроизводителите за цената. Меѓутоа, мислам дека во овој момент максимумот е што може да се добие за овој тутун. Што велат за ова од Националната мрежа на земјоделците? Дефинитивно, тутунарите ќе си го кажат своето, но мислам дека дефинитивно ќе имаме откуп, мислам бојкот, кој ќе резултира пак со проблеми и едноставно ќе се изгуби таа желба за понатаму да се произведува тутун во нашата држава. Во меѓувреме имало средба на тутунски здруженија со надлежните, но на маса биле само нивните предлози како да се реализира редовниот откуп на тутун. Имавме состаноци во Скопје, резултираа да го запазат законскиот рок за да почне за откуп на тутун, односно, значи, крајниот рок да биде 15 декември, да се откупува на добриот тутун, да се плати добро и да оди на прва класа и одбитокот да биде максимум до 3%. Поради оваа состојба со откупот на тутунот, од Сојузот на тутунски здруженија апелираат. Апелот наш е, значи, да слободно да си ги остат тутуните по скелината, да се исуши тутунот и тој тутун ќе се купи. Значи, откупот трае до 28 февруар. А имаме услови до 28 февруар, значи, да се исуши. Редовниот откуп на тутун стартува за помалку од две недели, односно на 15 овој месец и ќе трае до 28 февруари идната година. Планирано е да се откупат 22 милиони килограми тутун.